Агенцијата за филм мора да го даде црвениот поет. Самиот договор за финансирање предвидува дека доколку не биде емитувана во рок од 2 години, таа мора да биде понудена на МРТВ, националните или регионалните телевизии. Повикувајќи се на ова, телевизија Алфа по втор пат достави барање до Агенцијата за филм, каде бара да ѝ биде доставена копија од готовата серија. На првото барање од агенцијата одговор сѐ уште нема. Второто е доставено и е поткрепено со договорот помеѓу Агенцијата за филм и продукциската куќа Сектор Филм, чии членови се прекршени. Алфа ја бара серијата Црвениот поет и нуди емитување во прайм тајм на епизодите од истата, како што ја предвидува и договорот за продукција. Алфа телевизија денеска доставува второ барање до Агенцијата за филм, со кое што бараме серијата Црвениот поет да се емитува на Алфа телевизија. Тоа го правиме од интерес на граѓаните, заради тоа што соодветно на содржината на самата серија, нашата публика е заинтересирана за истата. По доставените документи од страна на Агенцијата за филм, увидовме дека е прекршен договорот за финансирање за и производство на самата серија и врз основа на тие прекршувања претпоставуваме дека Агенцијата за филм ги има испочитувано сите процедури и веќе ги поседува правата за серијата и бараме од агенцијата да ни достави копии од епизодите со кои што ние можеме да ги емитуваме на Алфа телевизија. Правниот тим на телевизијата објаснува дека се исполнети сите услови за емитување и дека агенцијата и продукциската куќа веќе не смеат да ја кријат серијата која го претставувала животот на македонскиот поет и револуционер Кочо Рацин во периодот кога Македонија била под чизмата на бугарскиот фашистички окупатор. Молкот од продукцентската куќа и од Агенцијата за филм сѐ погласно кажува дека причината за неемитување веројатно се крие во намерата да не се брануваат односите меѓу Скопје и Софија, бидејќи серијата е сместена во периодот на Втората светска војна. Алфа не се откажува, ќе ангажира и адвокатски тим, кој согласно договорот за продукција ќе ги искористи сите правни лекови за да ја добие серијата која е финансирана со народни пари. Со неемитувањето на серијата, не само што се прекршува договорот за нејзиното снимање, туку и низа на закони, а се прави и штета на државниот буџет. Телевизија Алфа ги повикува Министерството за култура, Обвинителството и Антикорупциската комисија посериозно да го истражат целиот случај.